Почитувани гледачи, добровечер и добредојдовте во уште едно издание на Аргумент Плюс. Јас во дневникот најавив дека вечерва изданието го посветуваме на потребата од промена на изборниот систем, но она што е интересно е што сега се вклучуваат и младите луѓе со многу интересни предлози како да се дојде до тоа. Вечерва во студиото присутни се Гент Салихи, млад европски амбасадор, младински активист. Добровечер, Салихи, благодарам што ја прифативте поканата. Благодарам и вам. И господинот Денис Селмани, програмски менаџер на Ромалитикот, член на движењето Авая. Добро вечер, Денис, и вам. Благодарам што ја прифативте поканата. Вие, впрочем, бевте и дел од она дебата што деновиве се одржа во Клубот за младински политики и прашања во Законодавниот дом. Изнесовте интересни предлози и тоа ми беше, впрочем, и мотивот да ве поканам и еве да поразговараме. Иако, од друга страна, има анализи кои што велат дека две третини, па дури и над две третини од младите луѓе во Македонија не учествуваат во процесот на креирање политики, што ќе значи функционирање на општеството. И ќе ве прашаме, еве, вие доаѓате од тие средини, на што се должи тоа. Но прво, Гент, ќе почнам со вас. Од каде се стекнавте со титуларот младински амбасадор, европски амбасадор? Да. Иницијативата Млади европски амбасадори е иницирана и формирана од дирекцијата на Европската комисија. Формирана е во крај на 2019 година и имаме две генерации до сега на млади европски амбасадори. Мрежата е неполитичка, доброволна, комуникацијска пред се, преку која ние градиме мостови, соработка и пријателство меѓу младите на цел Западен Балкан. Титулата ја добив пред околу една година, преку која имам чест да ги представувам сите млади на нашата држава и да ги представиме како мрежа вредностите на Европската Унија. Дали овде се препознава, да речеме, кај нас? Ја знам дека во Европа многу простор им даваат на младите, еве, преку разноразни асоциации, начини да бидат поттикнати и да се слушне нивниот глас. Како е овде во Македонија? На добар пат сме, иако никогаш не е доволно активизмот на младите и треба секогаш да имаме и да направиме добри политики за младите и да им се слуша гласот на младите. Селмани, што мислите вие, зошто младите некако го губат интересот да бидат па и дури политички активни, бидејќи пред едно десетина години, може би 15, имаше буквално како една револуција се случи, голем број млади зема партиски книжки, па сега тој некако таа тенденција спласна. Дури и во невладиниот сектор ги има се помалку. На што се должи тоа? Пред се должи на неколку фактори. Аз би започнал пред се од незадоволството од сите политички случувања во нашата држава, меѓутоа исто така и од она што може да го добијат како услуга од институциите, од буквално од целото општество. Значи, владе сериозна апатија кај младите, генерално, би рекол. Меѓу другото, самиот излив на мозоци од државата, ние имаме анализи каде што вела дека преку 500.000 граѓани на државата се иселени се заминати некаде надвор од државата, од кој јас во најголем дел верувам дека тоа се млади кои што се навистина капитал кој што државата требаше да ги задржи, да изнајде начин како тоа да го направи. Во однос на вклученоста во политиката, би рекол, сведоци сме на сето она што се случува и во собранието, и помеѓу, и во граѓанскиот сектор, но и генерално во нашата држава, дека сето тоа влијае да се изгуби, мотивацијата да се вклучиме во било какви политички, би рекол, движења, партии и така натака. Меѓутоа, мене ме радува фактот што се уште постојат млади активисти кои што се залагаат и кои што навистина придонесуваат за државата да оди во позитивно, да се изгради едно подемократско општество од моментално во. Ние се уште како држава сме млада демократија, јас би рекол. Меѓутоа, ме радува фактот што, например, како што кажавте вие, самото тоа што беше огромен број на млади кои што беа во собранието да разговараа на темата, мене ми беше показател дека се уште младите сериозно сакаат
да придонесува. Не би рекол дека се е изгубено, бидејќи се уште е... Бидејќи на вас остануваат процесите утре други, нели? На младите остануваат едината, еве, и ние како телевизија и како медиум, и мојата намера е беше чисто да се даде и поттик и да се слушне и вашиот глас на една тема која што во Македонија многу долго време се дебатира, но како што кажав и во најавата на дневникот, се уште не сме дојдени до закон, па после тој да се имплементира и така. Значи тема беше на овој клуб нели младински во законодавниот дом потребата за промена на изборниот систем. Гент, вие настапивте со интересна идеја за 8 изборни единици. Од каде е тоа и зошто? Па, мислам дека моделот со 8 изборни единици е погодна и поправедна, е модел кој овозможува максимална застапеност на граѓаните и еднаквост во аспект на етнички и регионален аспект. Зашто? Пошто 8 изборни единици во согласност на границите на економските региони на Македонија. Исто така и 8 изборни единици се која со променлив број на пратеници конформ бројот на жителите што се во тие региони, изборни единици, и исто така намалување на возраста за гласање од 16 години, но за тоа да биде нели реалност, тоа треба да се менува и уставот, е нешто покомплицирано тоа што ние го предложи. Но тоа постои, нели, во напредниот свет, да, и така. Да. Кај нас е уште нели со полнолетството од 18 години, сметате дека младите се зрели, треба да им се даде глас да може да бираат уште од 16 години? Секако дека мислам, пошто не постои погрешен глас. Додека имат право на работа од 16 години, треба да имат и право на глас и да одлучуваат за нивната иднина. Така, Селмани, вие сте за една изборна единица, задржувате вашата теза, сега ќе ви дадам можност и вас да објасните зошто сметате дека треба така и по кој модел. Македонија сега веќе 20 години, изборите ги спроведува според пропорционалниот модел со 6 изборни единици, Донтов метод, нели, на пресметка на гласовите, меѓутоа, еве, утврдено е дека треба да има промена, но како што велиме никако да се случи. Да го чуеме вашиот мнение. Дефинитивно, значи мојот став и ставот генерално на движењето Аваја од каде што исто доаѓам е дека потребна е промена на изборниот модел, затоа сме сите согласни бреколи млади и постари генерации, бидејќи доаѓајќи и од како припадник на ромската заедница, најмногу моменталниот изборен модел го девалвира гласот на ромската заедница, но и на помалите етнички партии, која велам помалите, мислам на во помало членство, бидејќи како што се скроени изборните единици, не сите имаат еднакви фер можности за квантитативно соединување на гласовите на во случај на ромскиот електорат. Јас би го подкрепил се тоа зашто сметам дека треба да биде една изборна единица без прак, бидејќи од досега спроведените анализи може да се забележи дека на изборите во 2014 година бројот на изгубени гласови, односно нераспределени во мандати, изнесуваше околу 88.000. Значи, тие гласови останаа така, да, буквално не се валорисира отишле, како, нели, да, во 2016 година 95.000, што е зголемување, додека во 2020 година бројот на изгубени гласови, односно нераспределени во мандати, изнесува околу 60.000 гласови, што би значело во превод 8 мандати. Кога би го при симулација која што ја работевме, при изборен модел со една изборна единица, нераспределени би останале само 19.000 гласови, односно со тогашната излезеност од околу 52%, политичките партии би им било потребно околу 7.200 гласови за еден мандат. Односно, што ова ни покажува? Ова ни покажува дека многу подобро е да останат 19.000 гласови нераспределени него 95.000 како што тоа било случај во 2016 година. Па имаме големо намалување на бројот на гласови, 60.000 рековте така 2020, така. Да.
Да. Имаме намалување, но тоа се должи генерално на помалата излезност споредено со 2016. Так. Така да исто тоа треба да се земе во предвид. Сметам дека ваквиот модел би понудил по-фер и по-демократски пристап на сите кои што учествуваат на изборите да имаат фер трка, каде што секој ќе може да биде избран од страна но без прак, така? Така, без прак. Тоа и мислам залагање на помалите, условно речено помалите партии, но тоа носи па некоја друга замка. Еве, вие се лиги што имате да кажете? Ние како млади секако дека имаме различни мислења и го почитувам тоа некој да нели да предложи една изборна единица 8, 12, 120 или било колку, но мислам дека ако одиме на една изборна единица, тогаш прагот треба да биде да се дуплира. Затоа што има ризик на тоа дека во собрание може да ни бидат пратеници и партии кои се екстремно десничарски или левичарски, со која би се загрозило и нашиот уставен поредок. Сметате дека тогаш тие партии би имале можност ако се да, така без праг, А вие велите дека дури има потреба па од дуплицирање, од дуплирање на прагот, сега прагот е 4. Овакво и сметате дека треба да биде 8, меѓутоа тоа пак не е во ред за малите партии кои тешко и 4 постигнуваат, а камоли па. Да, како што и дискутиравме, не постои перфекционизам и не постои перфектна рамка на изборен систем. Постојат неколку, но ниту една од овие системи не е перфектна. И не можеме да најдеме некоја перфектна изборен систем. Кога се договаравме за емисијата, вие рековте па дури дека и понапредните демократи од нас и неколку европски земји се уште лутаат, лавираат кој модел да биде. Што мислите, кој е најбезболен модел и би бил успешен овде во нашава средина? Тешко може да се каже, бидејќи до сега ние имаме само два пати променети изборни модели, ние че 20 години го имаме со истиов, со пропорционалниов, со 6 изборни единици. Значи, дефинитивно мора да, мислам дека пошироката јавност треба да разбере дека изборните системи се флуидни, значи, може да се менуваат и потребно да се менуваат за да се стигне до еден по-демократски, би рекол, изборен систем, кој што ќе нуди и ќе гарантира дека секој може да биде кандидиран и секој може да биде избран, без при тоа да има било какви пречки кои што ќе доаѓаат од самиот систем. Така да, јас дефинитивно сметам дека додека не го пробаме изборниот модел од една изборна единица, без изборен прак, барем во првиот циклус, во првата промена на ова, каде што би се наметнало некаков си природен прак, кој што понатака може да се дискутира повторно дали е потребно. Дефинитивно постои можноста, меѓутоа ние ако се да влезат екстремно десничарски или екстремно левичарски, ние и денеска во европските земји можеме да го видиме тоа каде што влегуваат. Така да не треба да се плашиме од тоа, бидејќи ако се прокламираме како демократска држава, ние мораме да бидеме отворени кон сите. И народот треба да одлучи за тоа дали одредена политичка партија заслужува да биде дел од собранието во нашата држава. И дали да гласат за дали ме? Граѓаните поддржуваат таква идеологија. Така. Околу демократичноста на партиите, ген, што мислите? Големите партии некако се залагаат и тие за промена на изборниот модел, па тоа и дури барање, инсистирање од ОПСЕ, од Европската Унија, меѓутоа никако да се случи тоа. Да, они велат, декларативно се залагаат дека треба да се случи нешто, со цел нели да им се даде можност и на помалите партии да излезат од таа сенка на овие големи мастодонти што ги имаме практично во Македонија, 2-3 блока. Како до демократизација на партиите? Демократизација на политичките партии на општеството е оди секогаш преку реформа на истите. Со изборната реформа што нели се најава или ќе биде некоја блиска иднина, ќе имаме повеќе демократизација на самите партии внатре кај нив и секако и на нашето општество. А што мислите, зошто сега овие големи партии не им дозволуваат на малите партии, еле, со една изборна единица, па отворени листи да има,
и тогаш сигурно дека тој што ќе се стави нели да биде избран, луѓето ќе го ценат по повеќе перформанси, не само заради тоа што е член на ова или на она партија. Да, меѓутоа оваа реформа може да се направи нели со истиот изборен систем, со 6 изборни единици, меѓутоа со отворени листи. Со тоа барем сите кои бевме дел од дебатата во собрание, бевме сложни на тоа дека треба да има отворени листи и дека преку тоа да имаме отворени листи, ние ќе демократизираме нашето општество и партиите внатре и нема да бидат само лидерите на партиите тие што кои ќе одлучуваат за самата партија или идеологија, ако можеме да кажеме. Така, сега го си во милост на лидерот, ке се најдеш нели, на изборна листа и тоа. Македонија сега на овие последниве локални избори направи нели, еден обид, три, мислам, пилот обштини беа за со отворени листи. Меѓутоа, не знам тоа како помина и дали даде некаков резултат, бидејќи времето за подготовка реално беше многу мало. Така, значи, сите промени кои што се дешаваат непосредно пред било каков изборен циклус, не го даваат посакувани од резултати, од тука можеме да размисломе дека тоа е направено и со намера, може би. Бидејќи, според тоа што јас го знам, во пилот проектот кој што беше не се покаже успешно, бидејќи, првично, начинот на кој што треба да се одбива, не знам дали беше подготвен и самата изборна комисија за таков процес, бидејќи тоа беше нешто ново. Тоа, на вистина, за било каква промена на изборниот модел, односно изборниот систем, потребна е добра подготовка, каде што треба добра инфраструктура на луѓе да бидат вклучени во измените. Не е нешто кое што може да се направи од денес за утре или пак на месец пред изборите. Затоа, и добро е што ваквите дискусии се дешаваат пред неколку месеци или односно година, две, пред било каква измена да се случи. Мислам дека младите се согласни, генерално јавноста, мислам дека постои согласно дека е потребна промена на изборниот. Дефинитивно се согласувам за отворените листи. Беше, мислам дека било кого да прашаме, ќе се согласи дека отворените листи се начин кон демократизација на општеството, но и на политичките партии, бидејќи во моментов истото би им олеснало, мислам, и на политичките лидери, може би не, во зависност од која партија, од каква партија доаѓаме, бидејќи во тој случај ќе биде отворена партијата, па граѓаните нека одлучат за кого ќе гласаат од листата. Значи, првично, битката ќе се води внатре партиски, а понатака и надвор од партијата која ќе бидат на самите избори. Така да, ќе имаме многу поиновативни програми, ќе бидеме многу полокализирани, би рекол, лицата ќе доаѓаат на вистина од заедниците. Така да, не треба да не изненади член кој што не е дел од некој повисоко раководство во одредена партија, да биде избран некој кој што навистина доаѓа од самата локална заедница. Еве, може ли да ни представите нешто, еве, Салихи, рековте дека имало многу интересни предлози на таа дебата, може ли, еве, да споделите некој од тие предлози со јавноста? Освен вашиот, да, нели, за 8 изборни единици и една изборна единица без прак на Салмани. Дебатата беше иницирана од ДИДУЕП институтот во соработка со Клубот на млади пратеници и се надевам дека во иднина ќе имаме и повеќе можности, повеќе дебати да ги истакнеме нашите мисли. У генерала тие идеи беа дека ние пред се мораме да имаме реформа во изборниот систем и да пред се мора да ги отвориме листите за ние да гласаме за тие што ние мислиме да биде делот или законодавниот дом, за тоа што ние имаме пратеници кои се делот нели од собранието 25 години. Истите тие, ако правиме некој мало истражување, гледаме дека оние ниту два пати у текот на нивниот продолжен мандат не придонеле со било каков амандман или закон донесен. И у генерала за реформите беше тоа што неколку организации други предложија исто и со 3 изборни единици, имаше други со 120 изборни единици, но тоа беа нели лични ставови на сите нас. Но добро, шаренило од понуда, мислам, да, од предлози и тоа.
Сакам да ве прашам исто она што е дебата подолго време, дали на Македонија и треба толкав обемен парламент со 120 пратеници, меѓутоа секогаш кога се оди во таква и кон таква дебата, секогаш се тргнува од економскиот момент. Што мислите вие, еве, со вас ке продолжам? Во според економскиот момент и финанси, тоа премногу се 120 пратеници, меѓутоа сега ќе зборам како дипломиран правник, мислам дека сема доволно и е добро да имаме 120 пратеници. Мислам дека тоа е оптималната бројка. Зошто сметате дека е добро да имаме 120 пратеници, а не знам 90 или 100? За да имаме помалку, ние мораме прво да правиме изборна реформа. И според моменталниот систем што го имаме ние со 6 изборни единици, со ДОНТ системот, 120 се оптимални и мислам дека го представува до некаде, нели, ги представуваат граѓаните. Сметате дека се израз. Добар примерок, репрезентативна бројка на согласно излезноста, нели, на граѓаните, оние што го дале гласот. Да. Сметате дека е тоа. Вие, Селмани, што мислите околу бројот на пратеници? Сметам исто така дека е доволен број, од проста причина што, како што кажа и мојот соговорник, дека економски да, може би е, особено од денешна гледна точка, економски е навистина притисок на буџетот на државата, особено во ваква криза во која што се наоѓаме, постпандемиски, со сите. Меѓутоа, од друга страна, пак представеноста, е се прашање колку навистина граѓаните се представени од лицата кои што се во собранието, бидејќи ние имаме пратеници, како што кажа, кои што се немаат јавено за збор, а камоли кои не се појавуваат. Така да, тоа беше една од дискусиите во клубот на пратеници која разговаравме, дека може би потребно е некаква си предквалификација за да може било кој да се кандидира за пратеник, една од дискусиите кој што беше. Така да ја сметам дека од гледна точка економски може би да е премногу, но од друга страна која се работи за представеноста, бидејќи доколку се смали, најмногу ќе осетат помалите партии повторно. Значи тоа носи со себе и други ризици, и други кои што без разлика каква дали би го промениле во 6 или во една изборна, намалување ќе значи намалување под дефолт би рекол и на представеноста на помалите етнички партии и на помалите партии генерално. Една од идеите за која што исто така ја подигнав и сметам дека е потребно да се отвори идеја, е воведување на квота за млади, што е нешто од страна на партиите. Сега таму има неколку модели за кои што можеме да разговараме, бидејќи мојот спечаток е дека младите пратеници кои што ги имаме во моментов и кои што сме ги имале претходно, сериозно сакаат да придонесат во развојот на подемократско општество и тоа можеме да го видиме со нивната активност. Значи, без разлика од која политичка партија доаѓа, консензус постои дека навистина треба да се направи нешто подобро, нешто поиновативно, покреативно за младите, но и генерално за нашето општество. Да го изградиме како но и да добијат поголема видливост како млади луѓе. Така, сега има неколку модели за кои што може да се разговара околу квотата за млади, тоа е да има резервирани места, да има исто така како можност постои квоти во рамки на изборен законник, каде што би имало на пример на секое трети или петти на листа да биде млад. Да биде млад човек. Значи преферирате квоти да се воведат како што беше некоја да се отвори широка дебата, пошто во моментов воопшто не се зборува за тоа, а е добра можност, бидејќи сметам дека младите може да придонесат многу подобро во градење на едно подемократско општество. И исто така се остави доброволно на самите партии да имаат они да одлучат за квоти во рамки на нивната партија како три модели за кои што може да се разговара понатака. Добро, ќе ви треба активизам, еве, дали сметате дека можете да направите ете некои представници, некое тело кое што навистина ќе оди и ќе лобира кај партиите за такво нешто, бидејќи точно квота за млади луѓе нема. Мислам дека самите подмладоци на партиите дека би требало да го застапуваат овој модел, бидејќи чим понуди на нив да бидат представници не само на младите, туку генерално на државата и на заедниците од кои што доаѓаат. Така да верувам дека подмладоците треба да бидат подготвени да дискутираат и мислам дека се подготвени. Политичките партиските подмладоци, сметате така? За партиските подмладоци. Бидејќи генерално они се
двигател на промени за млади кои се работи во внатре во партиите. Но може би не се толку слободни во притисокот што ќе ги имаат врз партиите. Врз основа на за разлика од нив во клубот така. На пратеници мислам дека се доволно подготвени и спремни да застапуваат идеи кои што навистина одат во прилог и на нивната партија да се покаже како предводник во промени, но и да се покажат они како млади дека се подготвени да преземат таков чекор за промени. Еве, Салихи, што мислите вие? Колку и малите партии некако они иницираа првенствено потребата за промена на изборниот систем, но колку се и тие единствени, да речеме, во заложбата за да се дојде до промена? Малите партии, мислам дека по последните договори што ги има големите и малите така наречени така партии, наречени, да. Поголемите се договорија да им остават на малите партии да се договарат заедно сите тие мали партии и да доаѓа до една драфт верзија со која би се предложило една изборна единица. Меѓутоа веќе долг период немаме никаква драфт верзија нивна која би предложила на некоја си реформа на изборниот систем. Што ви говори ова? Тоа говори кај нас дека сепак лидерите на партиите се тие што одлучуваат. Значи, ништо така. Мали партии, сепак лидерот е тој што одлучува за... Но и тоа дека не може да постигнат единство, да речеме, како мали партии со, нели, таков предзнак, да се договорат, да седнат и да заеднички да настапуваат. Еве, има некоја иницијатива, пратеникот Павле Трајанов и лидер, нели, да Демократскиот така, сојуз? Така, дефинитивно. Јас не би се сложил дека не постои консензус помеѓу малите. Може би помеѓу дел од партиите. Меѓутоа, генерално, со самото поднесување на иницијатива од страна на господинот Павле Трајанов и на останатите партии, кој што се дел од самото, мислам дека се околу 12... Да, така, има и други партии, така, што се така. Некаде околу 12 партии, кои што... И, што, и вон парламентарни, што се така, дефинитивно, така, не само дека постои усугласено, меѓутоа постои некаква си пречка за сето тоа да се деси. Мислам дека генерално промена на било каков изборен модел, особено на оно што е предложено во иницијативата, дека не одговара на албанскиот блок. Мислам дека во моментов се дискутира и генерално помеѓу поголемите политички партии што е решението и покрај тоа што ОПСЕ и ОДХР на неколку пати укажуваа дека потребни се реформи во изборниот систем, но верувам дека во блиска минато само тоа што се дискутира дека би требало да постои отвореност, бидејќи сметам дека никој и самите проекции кои што ги правиме покажува дека никој не би изгубил многу. Би изгубил по еден пратник, но би добиле квалитетна дебата и представеност на сите во парламентот. А зошто сметате дека албанските партии, сметате дека тие ќе бидат најоштетени? Па не знам, мислам дека имаше неколку представници на албански политички партии кои што укажуваа на тоа дека нивниот број ќе биде намален во собранието. Според мене сметам дека не, напротив, дека може навистина да добија многу повеќе од тоа што може да изгубат во случајот. Бидејќи и самото општество кое што го градиме во моментов како мултикултурна држава, мислам дека нема да своди по етнички линии повеќе. Значи, загубата на личен план, зборувам како партија, би била многу помала за разлика од она што би се добило како општество, како систем. Еве, Салихи, вие ги имате ли овие сознанија дека партиите на албанците... Не ги знам и... Мислам, за слушали, таквите ставови требаат самите партии да се изнесуваат и да кажуваат, но, како што кажа и колегата, мислам дека мораме ние да имаме реформи во изборниот систем и дека за тоа знам дека албанските партии секако дека не се пречка и секако дека за изборниот систем ние мораме да имаме се вкупен ценсус и сите партии заедно да одлучуваат, за да докажеме тоа дека ние сме демократско општество. Така, тоа е барање на Европската Унија, практично ќе се наметне и како потреба и како ова. Добро, наредните редовни избори парламентарни се 2024 година. Дали сметате дека има доволно време, без калкулации, до тогаш да се стигне до промена на изборниот систем? Сметам дека ако се започне од сега, да. Очекувам, барем ако ништо друго, барем отворени листи како нешто
новитет да се да го видиме во 2024, бидејќи генерално постои консензус, мислам дека кај сите нема партија, нема партија и од сето она што го следам и читам, нема партија која што има нешто против отворени листи. За сите други промени не верувам се уште дека се дека постои заемна, би рекол, дискусија која што навистина ќе седнат и ќе кажат да, ова треба да го направим, без разлика што и ќе се случи на следните избори. За промена на цел еден изборен систем. Еве, вие, Салихи, што мислите? Мислам дека... Ке се остане само на отворени листи за наредните избори или како? Сега сме скоро крај на 2022, 2024 ке не најда со нови избори. Мислам дека нема време за веќе за реформи во изборниот систем и треба сега да се фокусираме на скринингот кој што го имаме моментално со Европската Унија и да се фокусираме на тоа кога ние ќе ги почнеме преговорите со Европската Унија. За реформите во изборниот систем, мислам дека тие треба да бидат 5 или 6 години, тоа е оптималните временски, оптимален временски период, каде би се спроведувале и направиле сите тие реформи во изборниот систем. Значи, вие тоа предвидувате индиректно дека ако се успее за 2024, тоа би било само со отворени листи да само да се отворени листи, меѓутоа немаме време да. Длабоки реформи за изборниот систем. Точно. Како млади луѓе во контекст на тоа дека две третини повеќе на две третини од младите луѓе не се активираат еве со цел да придонесат на некој начин до учество во градењето и креирањето на политики, што би имале да им порачате на младите луѓе како за крај на емисија? Што јас би им порачал дека самите ние сме двигатели на промените и мораме да бидеме поактивни, повклучени, ние да одлучуваме за самите нас и за нашите заедници, бидејќи се друго ќе не носи во потешка ситуација, особено во овие кризни периоди со кои што се сочуваме и како држава, но и како свет, би рекол, мораме да бидеме поактивни, бидејќи сметам дека постои енергија, мотивација и идеи кои што може да придонесат кон сето тоа. Имате ли некоја порака? Јас сум оптимист во врска со таа тема, имајќи предвид дека 2022 година беше година на младите. Тоа беше нели проекти година која имаше многу активности во вклоп на Европската делегација овде во Северна Македонија и мислам дека ова година ни даде многу шанса на нас младите да ги покажеме нашите ставови и секако дека што повеќе млади ќе се вклучат во дебати и во носење на одлуки, толку ќе биде подобро за нас и за нашата иднина. Така, Гент Салих и Денис Селмани, благодарам што бевте дел од ова издание на Аргумент Плюс. Почитувани, останете на фреквенцијата на ТВ24 Вести. Довидување.